Студентите и наставниот кадар денес беа информирани за сите поволности и детали поврзани со Erasmus Plus програмата за размена на студенти. Станува збор за програма која што ќе им овозможи на студентите и наставниот кадар да посетат некои од европските универзитети со кои што Универзитетот Гоце Делчев има соработка и кои што се дел од оваа Erasmus програма. Угада е дел од Erasmus веќе повеќе години. Erasmus Plus програмата, како што знаете, на универзитетот се води од 2009 година, го имаме Erasmus универзитетска чартер, од 2012 почнавме формално да ја водиме програмата. Трета група на студенти пратихме овој семестар во февруари. Еден колега од новинарите на трета генерација пред некој време прати пилот, ја велам, не му да кажа што е генерација, тоа значи стареем, така да трета група. Да не ги водиме по генерации. До сега сме пратили 35 студенти и 5 вработени од наставен кадар. Со конкурсот за оваа академска година имаме уште слободни места. Имаме 30 слободни места за студенти и 6 слободни места за вработени. Инфоденот за Erasmus Plus програмата се одржа денеска во свечениот амфитеатар на Правниот факултет, а целосната презентација може да се најде на веб страницата на Универзитетот Гоце Делчев.